Каде е Македонија во европски рамки во однос на безбедноста во сообраќајот? Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот соработува со релевантни институции од Европската унија од таа област. На теренот постојано се скенира состојбата околу подобрувањето на безбедноста во сообраќајот и еднаш годишно се поднесува извештај што е сработено во изминатиот период за конкретните проблеми. Забелешките од пред неколку години кои секоја година ни пристигаат на адреса на оние што ја водат оваа проблематика, меѓу кои Републичкиот совет за безбедност, беа такви да нормално се зафативме со работа и во последниот извештај на вистина прво забелешките се доста редуцирани, а и веќе се укажува да сите овие активности вродуваат со плот и нормално процентот на бројот на сообраќајни незгоди и посебно бројот на сообраќајни незгоди со жртви очигледно започнува да се намалува. Според Европската унија, една од позначајните улоги во информирањето за зголемување на безбедноста во сообраќајот во земјава треба да одиграат медиумите, кои нормално како значаен фактор по однос на сите информации кои тангираат оваа проблематика, прво првенствено да се дадат на граѓаните, да се презентираат сите оние спотови кои се припремаат и се пласираат како на националните телевизии, така и на локалните телевизии. Едно перманентно следење и пратење на овие состојби, перманентно следење и пратење на состојбите на сите релевантни фактори на општинско и на републичко ниво, и како корективен фактор, и како критички фактор, но и како позитивен фактор по однос на тоа да она што се прави позитивно се истакне дека е позитивно и резултатите кои се постигнуваат на вистина треба да се одбележуваат. Во последните извештаи на Европската унија, оценката за Македонија е дека има потенцијал и се движи во нагорна линија. Со средните училишта и сообраќајните факултети каде се образуваат соодветните кадри, Македонија има човечки ресурси кои ќе можат да придонесат за поголема безбедност и подобра патна инфраструктура. Во моментов како приоритет со средства од унијата се гради локалната патна мрежа во земјава, а дел од средствата се наменети и за Битола. На државно ниво, како приоритетен е патниот правец Север-Југ, која поврзува Македонија со Србија и Грција, со автопатско решение по долината на реката Вардар. Исто така приоритет е даден и на магистралните патни правци М8 и М5, во кој е вклучен и кракот на Плетвар. Тука треба да се направи комплетна ревитализација на патниот правец со заокружување на трета сообраќајна лента или каде што има можност и автопатско решение.